Вчера, помеѓу 13 и 17 часот и 30 минути, засега непознати сторители провалиле во куќа на 37-годишен жител на Мала Речица. Крадците насилно го отвориле прозорецот, влегле внатре и целосно ги пребарале просториите, откаде одзеле два лаптопи, два женски златни прстени и една нараквица од бело злато. Вкупната вредност на одземеното се проценува на околу 2000 евра. Непознати се и сторителите кои вчера во периодот помеѓу 18 часот и 19:30 провалиле и во куќа во гостиварски Добри Дол. Со секира го скршиле стаклото од влезната врата на помошниот објект кој бил составен дел на куќата, целосно ја пребарале внатрешноста на објектот и од спалната одзеле кутија во која имало два златни прстени и една нараквица. Материјалната штета што ја причиниле во оваа кражба, според 55-годишниот сопственик, е околу 25.000 денари. Од полицијата и информација за пожар кој избувнал ноќеска околу 1 часот во два стана лоцирани на улицата Браќа Миладиновци, број 85 во Тетово. Становите биле во сопственост на 51-годишен жител на Пршовце. Се претпоставува дека огнот од каминот и оџакот се проширил на дрвената конструкција од покривот, бидејќи становите се наоѓале во подпокривот на објектот. Со интервенција на тетовските пожарникари, пожарот е локализиран. Според сопственикот, вкупната материјална штета се проценува на околу 10.000 евра. Извршен е увид и се утврдуваат причините поврзани со пожарот.